Bolga, sveta i ljubovna, polnoćno vitosana, bez son i bez div. Će si boluvam jas, dvopusta postela, prazna i osamena, studena, zamislena. Će si ostanam jas, gostite moji mugri, neljubena, nemiluvana, će se grčam i ispravam. Od beseranen porok će mi azdisa fustanot, će mi tročat usnite, će mi breknat gradite, telo to će mi strešti i će mi nagrize sramot, što sav gola se tutkam srconoc moj mogar. Bravo, Ден на сите. Јас сум Зора Ивановска и едноставно сакам да изразам голема благодарност до семејството Петровски, кои еве денеска се наши домаќини, кои уште на почетокот не угостија најпрво со еден прекрасен пречек, прекрасни убави мисли и една почит према сите нас. Јас ќе ви се представам со една моја песна, Нашата љубов, љубов, тема секојдневна, тема неисцрпна. Нашата љубов. Пружи ми е раката твоја, да ја ставам на градите од левата страна моја, да го допреш моето срце, да го запреш времето. Јас за тебе ќе го допрам сонцето, ќе направам џердан од звезди, на врато да ти сјаат. Во косите твои најубавиот цвет ќе го сплетам, со тебе и планини ќе прелетам. Знаеш колку години минаа, кој џердан бисерен се нанижаа. Секое бисерче има своја приказна. Ја знаеме ти и јас, љубов моја. Силните ветрови удираат безмилосно, паѓаме, стануваме и пак продолжуваме заедно, со верба во љубовта во нас. Тоа е единствен спас. Од очите денот ти се раѓа, од устните бисери нежни рониш, со тебе и убавиот ден доаѓа. Нашето сонце никогаш не заоѓа. Со верба и љубов во нас чекориме напред, во пресрет, во подобри времиња. Се бориме ко лавови, дури имаме сила. Чекориме напред во новата иднина. Благодарам. Хороскопски знак. Мојата куќа е со децидни знаци, со беззначена празнина, без знак во зодијачкиот круг, пред подиумот на животот, жив затвореник во ковчег сум, упивајќи го собственикот Јуда. За добрата битка на возвишениот крст, да продолжам со будни очи, милост Господе, за жедните за Твојата слава, со душа на дете што минува низ Балкан, со крв и мед наречен млада дамо, не свртувај се низ пламенот на лудите заблуди, од солзи насметки што си помешана, изградена од светлост и тама, за да не изгориш од звукот на сегашноста. Научи и помоли се, прости им на непријателите, на злото, и застани храбро во кругот на зодијачкиот знак на осаменост. Како новомаченик со мене, да ја довршиш последната нота на твојот моćен говор, на и целителност на твојот исказ кон видовитото продолжение. Благодарам толку. За тебе. За тебе звездата ми изтрепери стих. Срцето го позна, јас го запишав. Стихот ќе ти го кажам тивко, тивко на уво, тивко никој друг да не го чуе. Хартијата на која го запишав ќе ја фрлам во огин да изгори, чап да се створи, да отиде кон звездите, а јас тихо ќе го заборавам.
Стихот ќе остане длабоко во тебе, таму ќе живее као вечер пламен, бидејќи стихот е за тебе, бидејќи стихот си ти. Браво. Ама ќе ви прочитам победничката од Кавадарци, Амајлија. Под глувотијата на ноќта, златен и сребрен стрмен конец ке искајам, да на срце камено бакнеш за проштавање да ти извезам. Спомен да ти оставам. Под мека измаглина на снежно белило седната, чекани на ковална ке запатам, да од срце камено под ковице ке ти исковам. Порив за радување да имаш. Од времето што го губеам, 5 пара ке зајмам, во срце камено огин ке разгорам, во златна лира ке ја претопам, гребови да ти отплатам, безгрешен да одиш. Од крило на гула бел, перо во лед ке украдам, од срце камено аловина ке го натопам, песна да ти напишам, на срце камено да ја носиш, а Мајлија за среќа да ти биде, кога мене ке ме немаш. Езотерија нарисува детерина, во тивко утро капнала. Уткитен копнеш со насвојка на лице и врака чува на романтика. Тивко згаснуваше денот. Во нежниот допир некаде помеѓу капките од дождот. А мислата прилезна в срце. Ете, ја читаме кој капки љубов. Душата повторно е росена. Господе, заробена душа сум, талкаш по правдина. Заробена душа сум, запрапелана во огниште, околу мене, луѓе не луѓе, едно зборат, друго прават. Лесно туѓо прифаќаат, полесно своје отфрлаат. Внатре, јаболко на раздор. Заробена душа сум, талкач по светлина, во сегашноста живеам, во древноста лутам, времења прокобни. 168-та пред Христа, кобната 146-та, 1913-та, четворни делби, судбински накази, прокоби не следат. Заробена душа сум, запрепелана во жаришта, окована со невистина, талкач по вистина, сончевина да дофатам, се мачам да докажам, да разберете, сораѓање право имам. Заробена душа сум, одејќи кон хоризонтот, окови од душа кршам, се вртам кон родот, да земам нова сила, сила за Македонија. Благодарам. Не зна отколку љубов и достоинство во крвта. Со мирисот градиве, воздухот ке се опие. Дојди, доближи се, песната те повикува. Страста ја кани на љубовна гозба, јазикот да и се снеша со гребови, додека ноќта ја раскинува одората, нејзиниот испотен џам и танцува. Чувствувај ме, со допир ветерот го разгалувам, крвта ти врие, наслушувам, желба ти расплантува, страсти алчни, разголени, признавам, жеднееме жедно. Она што го нарекуваат дека е греф, за неа тоа е сладка смоква во устните. Во исто време, зауздана и слободна, го учи телото да се предаде на огнот. Љубовна симфонија, светни отсама, во мрак се разлева, песната, темнината ја огрева. Сега е на сезонска љубовна испаша. Февруари е во постела од љубов, каде во ниска ги собира бакнежите со присуство на сета сладка сладост. Браво! Светена на нашиот ангел Тоше Проевски. Односно, јас, кога ја посетив спомен куќа во Крушево, која е посветена на него, и еве, ќе ви презентирам моето видување. Спомен
Спомен куќа на Тоше, 12. мај 2011 година. Крушево, граду наш славен, опеан во песните, се уште си главен. Отвори ги твоите порти, да ги пречекаш гостите на мерници, што како река итат кон тебе. Многу пати доаѓав, еве ме и сега, поинаку, некако вообичаено. Посетата е сурова, тажна, со почит кон тебе и твоите дела е важна. Одиме кон вечниот дом на Тоше Проески. Легендата наша, македонска, балканска, светска, чекориме нему, бавно, со една мисла, со прашања многу. Како? Зошто? Беше многу млад, напреден во секоја смисла на зборот. Не го најдовме одговорот. Се редиме пред вратите на твојата спомен куќа. Здание светско, а таму ти уште од раното детство. Твојата облека, ученичка книжка, фотографии разни. Во моето срце чувствата се без радост празни. Чекориме, разгледуваме, кришум со мобилниот, овековечувам некои детали. Не баре ти во нив ќе се изродиш, ќе прозбориш. Ангелу наш, пупко непроцветана, гледаш во нас, песните твои не пречекуваат, не испраќаат немо, без вообичаениот аплауз. Радоста со која ги полнеше нашите срца, позитивна енергија која ти ја праќаше на секого и секаде. На младите, возрастните, болните, хендикепираните. Овој пат не ти аплаудираме на твоите песни. Нема плишани срца, мечиња, само тажни лица, скриена солза, во душата болка, непребол за една младост. Во спомен книгата запишав: Тоше, ти ветувам, ќе запишам неколку реда во мојата обденица, да те отргнам од заборавот. Пони на 50 харфи отсвирени, красни и чудни, лепи и пусти. Дрвјата безред танцуваат. Во чуден сплет на спокој и неспокој прстите помодруваат да ги досвират симфониите до крај. 50 жетварки една по друга врват, класија без милост бираат, силна им волја кукол да издреват. Робови и слуги на своите желби имаат и немаат спокој. Нурнати во посевите густи самотија жедна бденија болни со презир да издроват. 50 реки со матна бистрина тихуваат под сенките леки на жалната врва. Во раскош и беда силни, го минат својот пат низ бој, осакатани од еден молк, напразно крвови мијат. Се меткале во кал 50 лета жални, на тежнато го носат векот засенет со насмев благ. Бурите им го лулеат звонот, потопен во привиден спокој. Зад океанот од солзичка, детето со таговни очи, со 50 успиенки, него паѓа сон. Понекогаш и никогаш е некогаш. Исто како што и некогаш, понекогаш е никогаш. Скромноста е среќа, а пак среќата знае да биде раскошна. Поблиску да Поблиску. За љубовта нема погрешно време. Само човекот може да мисли така. Љубовта не. Да. Тој што не е морален, не е нормален. Тој што е мудар, можеби не е паметен. Тој што е паметен, можеби не е среќен. Тој што не го жртвува своето јас, никогаш нема да добие повеќе од него. Но некој ги почитува нештото кој го постигува, ќе ги ужива сите овие работи обострано.
a тој што љуби и љубен има се. Никогаш не сме уморни за оно што сакаме да го направиме. И никогаш не сме уморени за оно што не сакаме да го направиме. Енергија е чиста свест, само во сегашниот момент на постоењето. Времето не постои, само интелигентна селективност на душевни потреби. И у руке, наздравуе ли наздравуе, а устој и благосилја. Да сте ми живи и здрави, од арно да не куртулите, со свирки и тупани да се дружите, с песму да си легнуете, с песму да стануете, у руке да ви е чашка, а до вас у свако време по некоја убава снашка. Севгар волови најдобри у шталу, само за вас да се збори умалу. У ниве класија и жито да ви се роди, само убава мисла да ве води. Деца да ви се раѓа сваку годину, с кума никад да не сте у неволju. С балдазу и шурунјајку добар муабет да си имате, туѓо гајле да не берете. Комшију кад га начекате, кожу до коску да му одерете. Благосилја батко Ѓурџија и не гледа дека шише до днога испразнија. Хладне бидна, собранија се заврши, а на мене атр ми се скрши. Како ја од благослов ништо не запамти. Нешто ми дојде на ум. Кад си од дома искочи, куде мене другар ми Стојко наврати. А што ли тражи, кад не сам ја дома? А моја Марика се шуњаше по двор, дотерана како мома. Браво! Кој број сум? Платен да убијам? Или да ме убијат? Ранет или мртов? Јас сум број 1, 9, 13. Што е важно? Под кој број и да умрам? Јас сум мртов. Моето поле е полно со се она што за вас еден ден ќе биде празно, без надеж. Од овде кој излегува жив, останува мртов за секогаш. Овде кој влегува, за секогаш нека се откаже од надеж. Се знам и се ми е јасно. Број сум 1, 9, 13. Што е важно? Мртов сум. Афганистанот е земја на мртовци. Посветено за Дамир. Благодарам. Покотнице. Тој пукаше во сонцето, ранувајќи го во ногата. Потоа ја допи ракијата, грубо, лако му ја голтна ко градата на курвата до него. Ко курвата неговиот фалус, на која искрши еден зап. Потоа заспа под облак од алкохол, а времето почна пак да тече. Нејзе баш седно и е за сонцето, плукна врз него. Потоа понека се облече, иако повеќе уживаше во соблекувањето. Битна релаксација во истрошеността и насмејана го најде забот, искршен до модринката на градата. Потоа отиде под облакот цости, а времето почна пак да тече. Сонцето крваво се бришеше од ноќта, кривејќи бегаше во сенките, покривајќи се со облаци од цости и алкохол. Уживаше во својата хомосексуалност, но мачејќи се болно заспа. Сонот му донесе заборав, таму никој не пукаше во него. Потоа престана да сонува под облак од градови, а времето почна пак да тече. И попот излезе од почанкот пејќи молитва за упокоение на пицајзлите, нежно ги собра од столовите удавени во влажноста на меѓуножјето, единствени жртви на пукотницата. Невини во својата смрт, а почесно беа погребани под облак од искрена љубов,
а времето престана да постои. Добар ден. Не можам повеќе. Јас не можам повеќе и не сакам да се дозволам да ја видам насмевката на твоето лице. Она иста насмевка со која ме дигаше кога се чувствува уморен, ме тешеше кога тагував и ме лечеше кога бев болен. Не сакам да ја видам таа плацидо насмевка затоа што болката, тагата и уморот од лажната љубов што ги лечеше сега се поголеми и посилни од било кога до сега. Јас не можам повеќе и не сакам да си дозволам и да те погледнам, бидејќи изворот на моите солзи е пресушен. Го пепелоса пламенот на мојата љубов. Толку многу го разгоре што ги униса. Прави пепел ги направи сите оние мечти и надржи доживувања што ги имавме ние. Или барем така јас си мислев и се замислував дека си твој. Јас не можам повеќе и не сакам да се дозволам да го слушам твојот глас, бидејќи секој твој збор уште подлабоко би ги забил во моето срце оние жештени клинови што се викаат разочарување, немот и невеста. Бидејќи ти не знаеш што е љубов, драга моја. Ти не би ни разбрал и кога би викал на цел глас, и кога плачам немо, и кога рок-н-ролот ги кине мембраните на мојот сараунд, за да ме освести или фрли во безсознание. И кога пијам виски, ракија, скорпко црно трга за југ, и сето тоа измешано. Ти немаш чувства, драга моја, не те болат моите солзи, а би требало, барем малку, да ги почувствуваш, барем малку. Оди песно, ајде, оди. Оди песно, јас умирам и за двете. Живеј ти помеѓу градските меани, во сладките вина, потерај микулци. Рти, расни во кристални шишиња со мрежа од нанижени кристали. Поетите да се чувствуваат кралски, помеѓу прстите да им растат стихови. Обликува им се во вечерно небо, да те има во најголемо созвездие. Голем борч имам кон сјајна деница, што име и песна по неа ми го дадоа. Оди песно, ајде, оди. Дава им се под друмските меани да те пијат како 100-годишни вина. О песно, по сестримо моја, довека.